Дали сега запамтивте како ви покажав каде се наоѓа срцето? Стави ја раката. Стави ја раката на твоето срце. Така, затвори ги очите и пробај да почувствуваш како тропка. Како? Така тропа срцето. Добро, ама сега тропа многу тивко. Дури треба да се напрегнеш за да почувствуваш како тропка срцето. Но сега ќе направиме една вежба, а потоа пак ќе видиме, ќе ги ставиме рацете за да видиме како тропа срцето кога сме малку поизморени. Отвори ги очињата. Отворете ги. Е, сега стануваме сите. Станете, дечиња. Станете. Така. Застани си на твоето место. Ете така. И сега ќе правиме една многу лесна вежба. Клекни и стани. Рацете напред ги спуштаме и почнуваме. Еден. Еден, два, три. Трчање во место, како да си надвор. Еден, два. Еден, два. Замижи и само слушај како работи срцето. Чувствувај со раката. Дали е сега побрзо? Да! Повеќе работи, побрзо работи. Да. Бродчето се движи како што ти дишиш. Исто како да си ти море или езеро. Кога е мирно езерото или морето, бродовите се движат, ете како овие бродчиња, пополека, нежно. А ако дишите многу брзо, тие ќе се движат многу побрзо, нагоре, надолу. Ама сега сте смирени, се одморивте и бродчињата се движат бавно, бидејќи бавно дишите. После нашава вежба, скокање, клекни, стани и други вежби што ги правевме, погледни како сега се движи бродот. Ајде, диши си. Како што ти доаѓа, не се запирај. Сега дишењето е побрзо. Така? Гледај како твоето бродче се крева и се спушта. Како на немирно море, гледаш? Како се движи сега? Диши си, диши си слободно. Тамара, како се движи твоето бродче? Многу побрзо? Да. Многу побрзо. Како се движи твоето бродче, а? Се крева и се спушта. Многу побрзо, затоа што сега сме изморени. Лежи малку и одмори се. Како работеше срцето кога бевме смирени? Пополека или брзо? Пополека. Да, како тропаше? Побавно? Туп, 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 туп. Така работеше срцето. А кога почнавме да вежбаме и се изморивме малку, како работеше срцето? Многу брзо тропкаше. Така, така е. А, добро, тоа е едно, тоа го забележавме. А со дишењето, како дишевте, како се креваше бродчето, тоа покажуваше како дишиш ти, кога бевте смирени, не бевте изморени. Како беше дишењето? Како се креваше бродчето? Бавно или брзо? Бавно. Бавно беше, пополека. Се креваше и се спушташе. А кога ги направивме вежбите, трчавме, правевме клекни, стани, скокавме. Што, како се движеше потоа бродчето? Брзо, горе, долу, горе, долу. Затоа што вие дишевте брзо. Ете така, забележавте ли сега како се сменува дишењето кога си изморен и какво е дишењето кога не си изморен? Деца, ви се допадна ли вежбава? Да! Добро. А за да се одмориме, како учевме? Како треба да дишиме за да се одмориме кога сме многу изморени? И кога сакаме да се смириме? Учевме вака, со ушињата на зајчето. Вдиши, издиши. Повторно вдиши. Крени ги. ушињата. Испушти. Добро, деца, ви благодарам што бевте стрпливи и што ја учевте оваа вежба. Аплауз за сите!